Добра вечер, почитувани гледачи на Експрес МК. Добра вечер за подкастот 60 секунди. Идејата е, зошто 60 секунди, една минута? Идејата е да бидеме брзи, прецизни и концизни во нашите говори, во нашите размислувања и одговори. Се разбира, јас ќе бидам модератор денеска, се разбира дека ќе дозволам некој да заврши мислата. Се разбира дека нема да бидам брутален да ги прекинувам баш точно на 59 секунда. Моите соговорници ги гледате вечерва, професорот Владимир Божиновски, амбасадорот Ивица Боцевски и уредникот Горан Момировски. Сега знаеме дека се актуелни овие настани околу уставните промени. Нашето основно прашање за дискусија вечерва е зошто членките на НАТО и ЕУ и пред се САД и Германија вршат толку огромен притисок за влез на бугарите во уставот на Македонија. Еве да почнам како што ми е мене тука на екранот прв на удар амбасадорот Ивица Боцевски. Можете ли вие да предпоставите и да искоментирате зошто САД и Германија толку инсистираат Македонија да го промени уставот? За да анализираме оваа тема жидас, мора да го земеме поширокиот контекст. Поширокиот контекст на европско тло во моментот е руската инвазија врз Украина и војната која што се води на украинска територија. Јасно е дека главен сојузник на Украина се земјите од НАТО и од Европската Унија, пред се Соединените Американски држави, така што и Македонија како дел од алијанса. И имајќи го тоа предвид како стожерна точка на оваа алијанса, Соединените Американски држави во моментот имаат една цел, јасна, а тоа е покрај војната помош кон Украина и да се чува целата, условно кажано, коалиција на КУП, односно сите да бидат во ист строј и да се минимизираат можностите за внатрешни конфликти околу алијансите. Секако нормално тоа се прави и на другата страна, земјите кои што ја поддржуваат Русија, кои што се многу помалку на број. Имајќи го тоа предвид, јас сметам дека за вкупноста на нештата и Соединените Американски држави, и Германија, и останатите земји, оваа точка ја гледаат исклучиво процесно, односно во нивната матрица за можни проблеми во коалицијата, на многу високо место е токму овој македонско-бугарски спор. Според нив, доколку се реши онака како што тоа го сака Бугарија, онака како што согласила владата предводена од Димитар Ковачевски и Бујар Османи, тие едноставно ќе штиклираат една точка и ќе се продолжи понатаму со функционирање. Така што мислам дека ова е една централна точка поврзана со нивното. Добро, разбрате, амбасадоре. Да видиме професор Божиновски. Тука амбасадорот кажа прашање на кохезија на алијансата, прашање на процедура и немање на проблеми. Вие што размислувате? Тоа е едниот аспект. Јас се согласувам дека е значајно во овој момент кога има, би рекол, судир помеѓу Западот и НАТО кои што ја поддржуваат Украина од една страна и Русија со незините поддржувачи сојузници од друга страна. Важно е во тој, би рекол, НАТО кампот, значи западниот камп, колку што е можно повеќе да се од една страна да се решат од некои проблеми, од друга страна да се избегнат зголемување на тензиите. И овој спор кој што го има помеѓу Македонија и Бугарија е за нив важно да се реши. Вториот аспект кој што според мене е исто така значен, дури можеби позначен, е што во моментов имаме влада која што буквално поминува се. Тоа го гледам изминативе 6 години, секој кој што како си посака си доби. И јасно име на сите дека после следните избори таква влада веќе нема да има. И прашање дали некогаш повторно ќе дојдат на власт поединци и групи кои што на некој начин ќе бидат толку отворени да едноставно прифатат све што ќе им се сугерира од надвор, без притоа воопшто да помислат на македонските национални интереси. Така да не го забораваме, овој аспект е многу значен. Со приближувањето на избори се намалува и оној прозорец во кој што може да се избуткаат сите оние работи кои што се бартат од нас. Затоа што ако имате спор
тој спорт треба нели да се реши со взаимно прифаќање од двете страни. Кога на едната страна имате некој кој што безпоговорно прифаќа буквално све што ќе му се стави на маса, тогаш за медиаторите се разбира дека е многу полесно и би сакале со таква некоја власт да го затворат спорот, бидејќи едноставно е полесно ради ништо друго. И затоа се намалува овој прозорец и се прави обид да се затвори све што може да се затвори до тие избори. Тоа. Добро, уредниче на Заспи, ако можеш, вие како ќе коментирате, Горан? Па, сега ние се собраме овде да разговараме околу причините, да утврдиме кои се причините, но морам да искоментирам претходно околу ставовите на амбасадорот Буцевски и професорот. Кај нас се чини дека нема никаква дилема во јавноста, барем во официјалните кругови, кај сите политички партии, во парламентот, ако сакате, во владата, председателот, немаме никаква дилема опозицијата, ние на која страна сме. Членка на НАТО и во судирот Русија, Украина, ми се чини дека е јасна ситуацијата, дека нема тука некаква внатрешна дестабилизација во однос на стратешките правци на државата и затоа не мислам дека е Украина некаква директна или индиректна причина за притисокот што објективно се врши врз Македонија. Не мислам дека е некакво поместување во Европската унија, зборам во правец на примање на нови членки, со така некаква причина, заради тоа што јасно е дека Македонија во наредниве десетина години нема да може да влезе во Европската унија стара членка, освен ако нешто се случува што ние не знаеме. Пред неколку дена ја слушавме Малинка Јордановска од ЕПИ, која што зборам за врвен авторитет во евроинтеграциите, која што кажа дека дури да го смениме уставот, Македонија нема веднаш да почне со отварање на кластерите, како што тврди владата. Таа практично директно ја обвини владата дека лаже дека веднаш ќе се отворат кластерите и поглавјата. Има друга процедура каде што Бугарија нели треба да ратификува, да одобри така натаму. Затоа е целата оваа дилема за која што разговараме, за која што ние и приватно разговараме, нели, во повеќе наврати, е огромна дилема. Јас во оваа прилика ќе сакам да истакнам еден не е личен страф, немам зашто лично да се плашам. Меѓутоа, ми се чини дека со овој притисок се врши обид да се стабилизираат политичките односи во Македонија во смисла на моќ на политичките партии. Она што го гледаме, а тоа може и професорот да го потврди, Божиновски, дека на анкетите веќе се знае, детерминирано е кој ќе победи на следните избори. И затоа ми се допаѓа ова што оди на кролот на емисијата, дека промена на уставот, согласно со ВМРО ДПМН да дозволи промена на уставот и влезна бугарите, ќе значи тотално, би рекол, политичко самоубиство за ВМРО ДПМН и тоа ќе направи некаква нивелација на односот на политичките сили. СДСМ ќе добие, да речеме, еден сериозен аргумент за идните избори, а ВМРО ДПМН ќе ја загуби предноста која што ја има во моментов, но подоцна би елаборирал како тоа во практика би се одвивало. Добро, тогаш јас да се изјаснам исто така. Сметам дека добро и во однос на меѓународни односи и теории на меѓународни односи да се види односот на силите и интересите на земјите во регионов и во однос на ова прашање. Значи, кој беше, да речеме, односот на силите и интересот на САД во однос на промената на името, Преспански договор, беше јасно. Сака Македонија да влезе во НАТО, да се заокружи овој простор со уште една членка која што ќе биде на некој начин домино во понатамошното обидување да се скрши Србија и таа да биде дел од НАТО, а се со цел да се истурка Русија од регионот. Значи легитимна цел, легитимен интерес и легитимни акции од страна на САД. Нас колку и да ни се допаѓа или не ни се допаѓа, беа такви какви што беа и беа еден чист интерес, за себичен интерес, како што секогаш имаат големите сили во однос на помалите. Како што секогаш односот на сили ќе биде во рамките на светските односи и кога САД станува збор во поглед на Македонија и кога САД делува во однос на Европска унија, да речеме, или Германија. Во моментов е знак прашање кој е интересот на САД да туркат за промена на уставот во Македонија и добивање на почеток на преговори со внесување на бугарите.
може да се претпостават многу работи, меѓутоа го сврзвам моето размислување со ова што го кажа Горан, а тоа е геополитиката на проширувањето. Се разбира дека како што стојат работите, може да заборавиме просто на проширувањето, меѓутоа ако се земе предвид Украина, крајот на војната таму и некаква награда за таа земја, не можеме да исклучиме дека таа нема да биде и членство во ЕУ. Членство во НАТО за Украина е апсурдно, тоа навистина невозможно да се претпостави, меѓутоа членство на Украина во ЕУ може да се претпостави и може да се претпостави дека заради геополитички принципи ЕУ, Европска комисија ќе бидат, да речеме, благонаклони кон забрзување на процесот. Во таа насока може да се размислува и дали можно е македонскиот пат да се забрза, дали може би ние што спорот со Бугарија го кочиме евентуалното брзо проширување на Унијата во однос на Украина и слично. Еве јас фрлив многу контроверзни провокативни тези, повторно на линија го имаме амбасадорот Боцевски, па да видиме што тој размислува. Не, прво репликата моја тука, ја не мислам дека математиката на Соединените американски држави поаѓа од тоа дека има дилеми помеѓу клучните политички сили во Македонија околу тоа дали припаѓаат кон НАТО или ЕУ. Тука едноставно станува збор, како што реков, за едно чисто процесно гледиште. Во моментот, во нивната поширока коалиција, има едно прашање кое што прави проблем, тоа е прашањето на, односно односите помеѓу Македонија и Бугарија. И тие едноставно сакаат тоа да го кликнат како еден потенцијален проблем. Без разлика, значи не мислам дека тие го гледаат тоа како една потенцијална точка за кинење на алијанса, тука едноставно на еден внатрешен проблем кој што би им изгубил политичка енергија ако сега влезат да го решаваат. Тоа е репликата. Во однос на ова што го зборува Жидас, точно е дека веројатно додека тоа е нормално, секогаш додека тече една војна се исцртува и евентуалниот мировен договор. Меѓутоа, Жидас мислам дека сме малце предалеку од тој мировен договор и дека ако разработуваме сценарија, ова што ти го зборуваше, веројатно една алтернатива во едно од сценаријата, доколку продолжи овоја пат позиција, ако можам така да кажам, на фронтот кој што се одвива во Украина и доколку тоа биде една излезно решение околу работите. Меѓутоа, сакам една друга точка да упатам тука, која што иде в контра твојата теза, односно бриселското издание на магазинот Политико излезе пред 3 дена со едно соопштение дека Атлантската група на Европската Унија, која што горе долу одговара на оние Европски 12 пред нивното проширување од 95-та година, имале средба на ниво на државни секретари од Министерството за надворешни работи, каде што е констатирано дека не доаѓа предвид било какво проширување и било какви натамошни чекори на Украина кон Унијата без претходна темелна внатрешна реформа на функционирањето на Унијата. И сега, како да кажам, ако ги предвидиме една динамика колку би трајала една реформа на Унијата, не верувам дека можностите за една брза трака за членство и на Украина и на Западниот Балкан кон Европската Унија се известни и покрај бомбастичните најави од нашата влада дека до 2030 година ние сме можеле да влеземе во ЕУ и најавите на новиот црногорски председател Милатовиќ дека во рамките на неговиот амбасадор, ако ми дозволувате, видете, Бугарија и Романија влегоа во ЕУ неподготвени. Беше геополитичко прашање. Беше прашање на интерес на САД. САД моментално доминира со Европска Унија. Тука нема што да се лажеме. Интересот на САД Жидас беше во 99-та година кога беше косовското бомбардирање. Односно, во моментов некој консензус владее во теоријата на меѓународните односи, во историографијата, политичките науки, дека одлуката на Бугарија и Романија да го затворат своето небо за руските падобранци во 99-та година го зацрта нивниот пат прво кон НАТО, а потоа кон Европската Унија. Но временската одсечка е 7 години. Тоа е тоа што сакам да го потцртам тука, измеѓу 99-та и 2007 година. Во однос на тоа колку биле подготвени или не биле подготвени, тоа е прашање за некои други разговори, мислам. Добро, да не биде диалог сега, да видам професор Ебатиновски. И согласам дека геополитиката и тука беше клучна,
но нема да се согласам со тебе дека само таму била геополитиката клучна, односно мислам дека од Балтикот па до Јадранското море геополитиката беше далеку пред подготвеност кај сите што влегоа посткомунистички земји. Добро. Професоре Божиновски. Добро, значи, видете, во однос на оние прашања кои што ги наметнавте, мислам дека влезот на Украина во ЕУ во брзо време е малку неверојатен. И тоа го потврдуваат и повеќе функционери кои што се од Унијата и од оние поголеми земји членки. Значи, проблемот сега е што самата Европска Унија тешко функционира. По 2007 година гледаме дека имаме една стагнација на тој процес на обединување. Значи, ако земеме двата периоди од 1992 година кога европските заедници стана Европска Унија до 2007 имаше еден силен интегративен процес, не само со примање на новите земји, туку и со, би рекол, поголема внатрешна кохезија на европските држави, додека од 2007 навака едноставно имаме стагнација. Хрватска само успеа некако да се протне како последна, иако за Хрватска и беше најавена, ако се сеќавате, 2008, 2009, 2010, повеќе европски дипломати отворено кажа дека после Хрватска ќе има долга пауза во приемот на новите членки. Хрватска тука беше примена, дали е тоа повеќе заради незиниот Јадрански брег, дали е тоа повеќе заради тоа што Германија многу цврсто застана за неа, тоа е веќе друго прашање, но после Хрватска ние гледаме дека сите останати држави кои што се кандидати за членство се во една стагнација, односно нема поместување никакво. Црна Гора е 12 ги почна преговорите пред 12 години, Србија ги почна пред 11 години. До никаде не се, ниту едната, ниту другата. Така да веќе станува тоа политичко прашање. Многу повеќе сметам дека едноставно меѓународната заедница, дипломатите кои што се насочени кон Македонија, сметаат она што го кажав, па ќе го повторам, дека ваква влада која што едноставно нема никаков интерес за македонските национални интереси и која што прифаќа све што ќе биде понудено во надежда дека токму таа меѓународна заедница ќе помогне да остане на власт, нема да има ниту во догледно време, значи таква нема да биде идната влада без разлика која и да е, а ниту некогаш во следниве, да речеме 10, 20, 30 години, ја не верувам дека ќе се соберат таква група на луѓе кои што се подготвени едноставно све да дадат од она што се бара од нив. На тој начин, во моментов за меѓународните посредници, делувањето со Македонија, каде што Македонија е една од страните од одреден спор, е исклучително лесно, бидејќи имате влада која што прифаќа се. Кога ќе се заврши тоа, дали ќе иде за 5 месеци, 6, 7 или 8, едноставно веќе се гледа крај, после ќе иде многу, би рекол, потешко да се добие нешто од таа следна влада, која што ќе има, нели, која што ќе внимава на она што се нарекува македонски национален интерес. И тоа е според мене таа главна причина зошто сега во моментов толку се инсистира на затворање на Добро, ама професоре, ја разбирам логиката, здрава е, нема да се најде влада која што ќе биде попопустлива, меѓутоа таа некако имплицира дека од другата страна па има интерес ова да се протне. Зашто? Што би било интерес? Види, на Македонија и беше ветено дека по Преспанскиот договор веднаш ќе се започнат преговорите со ЕУ. Тоа беше пред 4 години. Ние гледаме дека уште не се запознати. Се направи... Сакате да кажете заради тоа ветување има нека грижа на совест или што, не разбирам. Значи, види, многу е важно, не е тоа толку грижа на совест, колку ти држат аргументите или колку ти држи зборот што вика народот. Значи, ЕУ беше перцепирана низ светот, а особено нели на Балканот и помеѓу останатите земји кои што се аспиранти за членство, како една сила која што си држи до зборот, како една сила која што доколку нешто го исполниш,
тогаш ќе добиеш тоа што ти е ветено, значи врз база на меритократија. За сето тоа, особено во случајот со Македонија, да излезе дека не е точно. И сега, вие имате... Развратно, професоре, развратно. Мислам, репутацијско прашање има тука доста тежина, но еве го чуеме и уредникот. И уште една работа, извини, Жидас. Ајде, нема проблем. Уште една реченица, а тоа е дека минатата година се направи некаква фама дека ние сме ги започнале преговорите и дека сега е скрининг процесот и дека нели ние после ќе продолжиме со преговорите. Ако не се случи промена на името сега до ноември, нели, кога има некаков промена на уставот, се извинувам. Сега до септември, октомври, додека нели официјално треба да заврши скринингот, после ќе биде многу потешко да се продаде таа приказна дека преговорите се почнати и дека ова е само еден, би рекол, мал застој во однос на тоа што треба да се вметнат бугарите во уставот. Односно многу поневозможно ќе биде после да се оправда целиот тој конструкт кој што беше направен минатата година. Така е, добро професор, добро, да чуеме и од уредникот Момировски. Јас искам да видам уште нешто да кажам дека немам одговор на ова многу важно прашање. Зошто се врши таков сериозен притисок? Само би сакал да потсетам дека пред една недела веќе американската амбасадорка прилично оштро ја нападна ВМРО ДПМН за одредени прашања. Имаме деновиве американски сенатор Марфи кој што исто така најави дека ќе има последици по американско-македонските односи доколку не биде сменет уставот. Претходно ја видовме германската министерка за надворешни работи беше во Македонија, беше Сарацин, специјалниот пратеник на Германија за регионот. Значи една мрежа на луѓе, овие се само вака по видните луѓе. Сарацин дури се закани со некаква дестабилизација, подоцна демантираше, но објективно пораката беше заканувачка. Еме во внатрешниот блок кај албанските политички елити имаме исто така закани прилично јасни, би рекол дека ако не се смени уставот и запре евроинтеграцијата, дека ќе имаме сериозни потреси внатре. Јас реков немам објаснување зашто се врши овој притисок, но факт е дека тој постои и се обидувам да најдам некакво логично решение. Ова што пред малку го закнатнавте ние, за кој што претходно разговаравме исто така, дека грижа на совест нема ниту САД, ниту Германија, ниту Европската унија, не ни можат да има, тоа се институции кои што немаат нели човечки карактеристики, меѓутоа факт е дека кредибилитетот и на Европската унија и на САД кој што беше доминантен партнер во промената на македонското уставно име и за Преспанскиот договор, тоа стои. Значи, вие во меѓународната политика, сега вие подобро го знаете од мене, дека сепак постои нешто што се нарекува кредибилитет. Ако кажете нешто, како во случајот со Македонија и целиот Западен Балкан, кажано пред 20 години на Солунскиот самит, каде што на сите ни беше ветено од регионов дека ќе влеземе во Европската унија, дека перспективите се тука и дека се потребни во тоа време не велеа 5, 6, 10 години, велеа тука сме некаде, ќе влезете и сега по 20 години не стоите на зборот. А Македонија да не повторуваме сега, Буцевски знае подобро, можеби 12-13 пати имаше зелено светло за почне преговори, па не почнуваше. Бугарија, Франција, други членки постојано сме блокирани. Ова е важно не заради грижата на совеста на САД или на Германија, на Франција, на Бугарија, туку заради опасноста утре некоја друга влада да остане на овој пат кон Европската унија, да биде членка на НАТО, а сепак по урнекот на други западни членки на Европската унија и на НАТО да разговара. За Русија мислам дека прашањето завршено, но што правиме утре со Кина? И во моментов имаме земји членки на НАТО и Европската унија, Унгарија ќе ја спомнеме, може не е добар пример, меѓутоа е прилично сериозен партнер на Кина, се градат железници и други инфраструктурни проекти. Или ќе ја споменеме Германија, каде што знаете и самите дека пристаништето во Хамбург е предмет на преговори помеѓу германската држава и кинеската држава. И сега во таква ситуација како ви утре ќе кажете, ако сте, не знам, влијателна земја на НАТО и Европската унија, на Македонија, дека не смеете да примате инвестиции, на пример, за
железницата Белград-Атина, не знам, Вардарска долина и така натаму, кога Европската унија не стои на својот збор. Затоа мислам дека и ова прашање треба да се разгледува како причина за сериозен притисок. Ако се затвори ова прашање, тогаш можно е да се придвижат работите, зборам сега формално правно, реално познавајќи ги состојбите во низа европски земји каде што владее сериозен скептицизам околу проширувањето, реално Македонија не може да влезе. Но да не заборавиме уште еднаш дека војната во Украина предизвика и допрва ќе предизвикува тектонски пореметувања и дека во таа игра можеби има некаква шанса и Македонија заедно со Украина, Молдавија се споменува сега заради Транснистрија, па заедно со Србија и Црна Гора, нели, да се помести напред. Но тоа треба некој да ни го каже. За жал, ниту еден од овие што доаѓаат во Скопје последниве 2-3 недели што допрва ќе доаѓаат, затоа што ова е клучниот критичен период наредниве 20 на дена, треба да бидат и да кажат има план, ќе влезете за 5, 6, 8 години, како што тоа се случи претходно во една од фазите на проширување на Европската унија, и тогаш може да се разговара што со проширувањето, како ќе тече процесот, конкретни ветувања, па ако сакате и некакви одлуки на Европарламентот. Инаку сето ова ми се чини за сега безпредметно. Јас би рекол дека ветувањата се прикази за мали деца. Мислам дека секогаш треба да гледате конкретна реалност и конкретен интерес. На крајот на денот Европска унија почна да преговара со човекот што Европска унија почна да преговара со Турција, се извинувам. Човекот што преговараше умре. Значи, како да ви кажам, нити имаат намера да ја примат Турција, нити имаа намера да ја примат Турција. И она што сакам да го кажам дека моментално односот на силите на светската сцена е таков што Европска унија станува инфериорен фактор во однос на САД. Таа секогаш беше инфериорен фактор и односно се наслонуваше на САД за безбедносни прашања. Безбедносниот чадар врз Европа го имаше и го има САД. Меѓутоа сега гледаме дека и економски и енергетски Европа станува зависна од САД, која што е веќе голем играч во доставувањето на нафтени деривати во Европската унија. Така што, според мене, имаат автономно некаков збор големите земји членки на Европска унија, меѓутоа да не забораваме, да разгледаме и дека огромен број членки на Европска унија се де факто помали сојузници на САД. И на тој начин Соединетите американски држави според мене се клучниот фактор во приказната на европроширувањето на регионот и на Македонија. И уште еднаш ќе кажам дека единствена некоја логика која што гледам за притисокот врз Македонија ми е сврзана со евентуалниот крај на војната во Украина и постигнувањето на нов безбедносен договор со агресорот, при што Украина ќе има одредена утешна награда која што ќе биде влез во Европска унија по брза постапка. Се разбира, ние тука само разгледуваме можни сценарија, не можеме да бидеме ни сигурни ни како таа војна ќе заврши, ни како ќе реагираат големите други сили во регионот, така што останува само како една платформа за фрлање на идеи во јавност. Амбасадоре, вие што мислите? Сега во однос на кое прашање дека беа нафрлени многу прашања. Добро, бирајте вие одговорот на било кое прашање или поставите ново, сега се разбирам. Тука сме во 45 минутна дискусија. Јас само ќе ја потврдам твојата теза. Нашите соседи од север имаат една многу убава поговорка која што вели обеќање лудом радување. Така што колку што тоа важи во односите меѓу луѓето, уште повеќе важи во односите меѓу државите. Истовремено сега да се разбереме, се сеќавате на оние билборди пред референдумот за промена на името кои што ветува здравство во низ цела Европска унија за македонските граѓани, а при тоа нормално никому не му текна да каже дека здравствено осигурување не е дел од европското законодавство, ниту е регулирано во односите помеѓу унијата, ниту пак може некој од едно место да се лечи на друго место доколку тоа не го покрива неговата здравствена каса. Сакам зошто ова го кажам? Ова го кажам едноставно само да потврдам дека Европската унија не се стои до зборот. Агендата од Солун од 2003 година, сега 20 години ќе навршиме, очигледно дека нешто ја подзакочи.
и дека односите на земјите од Западниот Балкан кон неа се различни. Јас тука не би влегувал во некои дискусии, јас едноставно би сакал ајде да видиме, да разгледаме сценарија што можат земјите од регионот да направат визави европската интеграција, како може да ја забрзаат, како евентуална тема. Затоа што очигледно дека тука имаме едно закочување кое што е реално. Во однос на тоа ти што кажа, што ќе се случува ако заврши војната, мислам дека треба да го разделиме во негови два сценарија. Значи, што ќе се случи ако дое до руски пораз, што ќе се случи ако Ајде да одиме едно по едно. Ајде, амбасадор, што се случува со руски пораз? Дали е Путин свргнат од власт? Дали Путин е убиен? Дали Путин го нема? Кој доаѓа на власт? Ја би сакал да интервенирам. Ова ми се чини дека прашање за посебен подкаст. Мене ми е многу интересно. Сите четворица да следиме ситуацијата во Украина прилично близко. Добро да види од подкаст. Ајде вака, уредниче. Заврши зборови. Кратки, јасни, прецизни и гласни. Ви давам по 3 минути секунду. Почнувајќи од вас, амбасадоре. Значи, според мене интересот е процесен, интересот не е суштински околу ова прашање. Не сакам да навлегувам во оние толкувања кои што велат дека на овој начин Соединените американски држави, Германија или не знам кој сака да го реши конечно македонското прашање, да снема Македонија и така натаму. Мислам дека тоа се многу плитки објаснувања. Мислам дека грижите кои што ги има опозицијата во Македонија, кои се подпираат на граѓаните, се многу јасни. Односно, тие грижи произлегуваат од фактот дека Бугарија ја спори македонската посебност, македонскиот идентитет и македонскиот јазик, и дека опозицијата едноставно треба да издржи на принципот дека не треба да има на овој начин, со ваков договор, со ваква преговарачка рамка, договор помеѓу Македонија и Бугарија, се додека прашањето со признавањето на ова посебност не се реши, се додека не биде повлечена унилатералната изјава дека не постои македонскиот јазик, тука е само една од бугарските книжевни норми и така натаму. Така што мој завршен збор е едноставно тоа. Во моментов притисокот е многу јасен, затоа што притисокот секогаш оди кон послабиот, притисокот е заради тоа што треба да се чува победината колоната кон која што оди кон Киев, и дека Македонија едноставно треба да држи до своите национални интереси, да не пристапи кон уставни промени и да седне и да испреговара нова преговарачка рамка со Европската Унија и да ги калибрира односите со соседна Бугарија. Ако ми дозволите, ја би сугерирал професорот Божиновски да ни даде едно мало дообјаснување на можното сценарио како евентуално прифаќање на ВМРО ДПМН на или паѓање под овие силни, огромни, жестоки притисоци од САД и Германија, преци и други земји членки, ќе се реперкуира на рейтингот или на освоените гласови на ВМРО ДПМН на наредните парламентарни па и претседателски избори, за кои што нели има повеќе сценарија како би се одвивале заедно или едни по други. Професор Божиновски, стварно би сакал да слушнам како граѓаните гледаат на оваа ситуација. Дали всушност овој притисок треба да се избегне или да се даде дополнителен буст на однесувањето на граѓаните визави уставните промени во корист на една или на друга политичка партија? Добро, добивте и подпрашање, така што е 4 минути за вас, заврши согледување. Со еден збор сериозно да ви одговорам на основното прашање, значи како ќе влие некој евентуално прифаќање. Иако јас не верувам дека ВМРО ДПМН ќе гласа за промена на уставот. Ја не верувам дека ќе се смени уставот до следните избори. Она што на Македонија и треба е гаранции, затоа што, пазете, тоа никој не го кажува, односно власта се обидува да не го каже. Бугарија има можност буквално на секој следен чекор да не блокира и тоа ќе го прави. Ако ние немаме гаранција за заштита на македонскиот идентитет и јазик, потврди, све она на што ни треба Бугарија што го неги. Ако ние немаме она што е уште поважно за мене, гаранција дека Македонија ќе влезе до 2030 година, а не само некакви навестувања, некакви предпоставки кои што никогаш не се остваруваат, да се разбере, тоа се лажби за мали деца. Што ви кажам? Значи, без тоа ние едноставно не можеме и не смееме. Затоа што самото прифаќање
оваа преговарачка рамка, прифаќање за промена на уставот со што условно би започнале преговорите, не да се отворат кластерите, но би започнале да кажем официјално преговорите, иако сега нели се тврди она што ви го говорам дека од лани сме ги почнале, ама скрининг до процесот во моментот. Значи, тие преговори веднаш и за секојаш ќе бидат блокирани, тоа е под А. Под Б, тогаш ние ќе треба едноставно да прифатиме све она што бугарската политика, ушто Тодор Живков налака се обидува да го наметне, дека сме ние нели бугари, дека Македонија е дел од Бугарија, дека нема никаква самобитност, едноставно да се откажеме од она што сме били, од она што во изминативе 100 и кусур години илјадници жртви дала Македонија за да го добиеме тоа што го имаме, од кое што сега нели оваа власт толку лесно се откажува. Така да на нас тоа ни е битно. Гаранции без тоа. Сега, ако го смениме уставот, сега, после која влада да дојде, воопшто ќе нема буквално никаков аргумент со кој што ќе може или ќе проба да се обиде да смени нешто од она што толку, би рекол, лесно го потпиша Ковачевски минатата година, иако буквално сите му кажувавме дека тоа ќе биде не почеток, не отворање на вратите на Европската унија за Македонија, туку целосно затворање. Сега ова е последното нешто што може да ни помогне, значи, како аргумент за да го добиеме тоа што го сакаме. Бидејќи вака, верувате ми, ние нема да ги почнеме преговорите со ЕУ. Де јуре ќе бидат отворени, но во една хибернација, де факто ќе бидат во хибернација. Видете само што се случува со Црна Гора и Србија, кои што и немаат некои проблеми некој да ги кочи или да ги условува страна. Знаете што ќе биде со Македонија? На првиот, значи после една недела од кога ќе се потпише уставот, бугарите ќе испорачат уште нешто. И видете го нивното однесување во изминатава година во кој правец. Професор, ја сакам да слушнам од вас како граѓаните ќе реагираат. Сега да не дам конкретни примери, ама еве некој поддржувач на ВМРО-ДПМН или некој неутрален поддржувач кој што е против уставните промени, како ќе реагираат граѓаните, а тоа што на некои анкети пред 3-4 месеци имаше фрапантни резултати, Евротинг мислам дека беше 85% од македонците и 65% од сите граѓани беа против влез на бугарите во уставот. Тоа значи дека таа политичка партија која што ќе се согласи да го смени уставот, се зборам до сегашните противници ВМРО-ДПМН, ќе претрпи сериозни резултати. Во секој момент во изминатава година дена кога сме правели истражувања, нели и тие беа и објавени, околу 60% вкупниот број, а најмалку 77, 2, 3, 4, 5 до 80% од етничките македонци целосно се противат на какво било прифаќање на овој ултиматум за влез на бугарите во уставот, особено под овие услови. Затоа кажам, под кои услови? Значи, од една страна вие имате луѓе кои што доаѓаат као сменете го уставот, што е проблем да се внесат нели и бугарите и црногорците и не знам словенци и така натаму во уставот. Тоа само по себе е релативно помал проблем. Но последиците од тоа што ќе ги почувствува Македонија многу брзо по такво прифаќање ќе бидат огромни. И тоа никој не го негира, едноставно се обидуваат нели да не го споменат. Затоа што ние после ќе бидеме директно под контрола на Бугарија во нашиот евроинтеграцијски процес или со други зборови ќе бидеме блокирани еднаш и за секој. А во однос на тоа дали ВМРО-ДПМН ќе прифати. Прво не верувам дека ќе прифати, би рекол убеден сум дека нема да прифати од две причини. Првата причина што веќе довербата кон ВМРО-ДПМН релативно се наруши 2018 година кога 8 пратеника нели прифатија промена на името, иако партијата беше против. И се промени уставот. Добро, а втората поента? Втората е тоа дека ВМРО-ДПМН е пред сериозна и многу очекувана победа на следните парламентарни избори. Добро, јасно е тоа. Да, шокот кој што би го доживеале гласачите, во секој случај, во најмала рака ќе го ублажи поразот на СДСМ. Во најмала рака. Добро, благодарам професоре. Професоре, благодариме. Дајте сега да го чуеме и новинарот, тој тоа поставува прашања, сега ќе доставува одговори. Не, го поставува прашања на професор Божиновски. Сега доста прашања, кажете ставови ваши па.
заради првиот став што го кажа во емисијата. Не сум сигурен, но единствено нешто што гледам како логика е да се направи притисок врз тие што одбиваат да го сменат уставот, тоа е ВМРО-ДПМН, со цел да се направи некаква рамнотежа на силите во Македонија. Јасно е тоа, сите анкети што ги гледаме, дека ВМРО-ДПМН ќе има убедлива победа на парламентарни избори, а доколку падне под притисок сега, таа победа нема да биде така убедлива и паше дали ќе може да направи влада. Ако може една реченица што сакам да се доискажам. Една работа се заборава, а тоа е дека прво притисокот кој што доаѓа од надвор сега има сосема спротивен ефект, затоа што минатиот притисок кога беше промената на името, нели? И оние сите силни ветувања кои што беа дадени не вродија воопшто со плод. Така да сегашниот притисок кај граѓаните има сосема контраефект. Тоа е прва работа. Втора работа. Парламентот и пратениците на ВМРО-ДПМН во овој пратенички состав не се исти со оние кои што беа претходно. Така да многу се намалени оние можности за уцени притвори, вадење од притвори, не знам, простување на некакви пресуди што све не се изнаслушавме. И трета работа, самиот кредибилитет на власта е диаметрално спротивен од она што беше 2017 и сега, кога сега ние сме свесни дека најголемите поддржувачи на СДСМ што беа шарените и така натаму 2016-2017, сега се најгласни противници на она што го прави оваа власт. Така да кредибилитетот на владење, особено со новиот премиер кој што нема никаков, апсолутно никаков легитимитет да владее, можностите за притисок на оваа власт се и како намалени. Затоа јас искрено не верувам, односно не верувам. Јас сум убеден дека уставот до следните избори нема да биде променет. Одлично. Ајде Момировски, вие сега 3 минути завршите. Да. Без да прашувате дополнително. Во колку тешка ситуација се наоѓа владата и премиерот Ковачевски, па и неговите, би рекол, спонзори од странство, кои што според мене не му помагаат воопшто. Со овие реакции, барем од тоа што гледавме од коментарите за изјавата на амбасадорката Агелер, па и други коментари, Марфи, претходно и други германските луѓе кои што доаѓа овде Сарацин, ми се чини дека токму тоа се потврдува, професоре, дека граѓаните револтирани од тоа што го прави власта и дел од мирната заедница, практично се става на страна на опозицијата, иако понекогаш дури претходно не го сакале воопшто ВМРО-ДПМН. Но сега гледајќи го овој, би рекол, безобразен притисок, дури имаат симпатии за тие што во случајот се жртва. Но уште еден доказ колку е сериозна ситуација Ковачевски е тоа што тој пред 50 на дена на почетокот на април, ако се сеќавате, одби еден предлог на Мицковски за лидерска средба, за ТВ дуел, за соочување, за разговори, каде што ќе се зборува за некаква рамка за решавање на кризата. И тогаш Ковачевски рече дека нема потреба такво нешто, дека имало лидерска средба во декември, дека сите прашања околу патот на Македонија ако не се расчистени, дека тој одбива да се сретне со Мицковски. За да деновиве тој сега самиот практично оди на баци рака кај Мицковски, вели дај сега да седнеме. На такво нешто сериозен политичар со кредибилитет не би го направил. Прво не би направил грешката да одбива било каква комуникација, лидерски средби, тета-тет средби, не знам, ТВ дуели, за да подоцна самиот, лошо да се каже така, меѓутоа самиот да моли да се сретне со Мицковски, знаејќи што се случува. За причините за се повеќе, читаме, гледаме деновиве, дури министри во владата веќе не можат да го издржат притисокот од ДУИ, знаат какви се анкетите, знаат што ќе им се случи, и тоа е само показател во колку лоша ситуација е СДСМ, и тука можеби лежи причината што дел од западните партнери сакаат да помогнат на луѓето кои што објективно ги послушаа за бугарскиот договор, ги послушаа за преспанскиот договор, ги послушаа за сит за двојазичност и така натаму и така натаму. Но на крајот, ако имам уште една минута, сакам да кажам и уште една можна причина, ние не знаеме што е причината за жестокиот притисок од САД и Германија пред се, а тоа е можноста во регионов да се случи, ние зборувавме на таа тема пред 2-3 подкасти, некаква нова балканска војна, конфликт. Да, мали се можностите, меѓутоа ова што се случува на Косово последниве денови покажува дека потенцијалот да се
дестабилизира регионот е се уште многу голем и во тој контекст можеби американците, германците и другите сакаат Македонија да ја стабилизираат затоа што претпоставуваат или веќе знаат дека доколку нема промена на уставот, дека дел од албанската популација во Македонија ќе води на други варијанти на решавање на нивните национални интереси и стратешки приоритети и дека може да дојде до нова прераспределба на картите, предсетничките карти во регионот. Тоа е нешто што за жал не можеме никој од нас да го отфрлиме како можност и затоа го ставам на маса. Не знам колку тоа за вас има логика, и тоа за мене има сериозна логика, особено ако се анализира последната анкета од пред неколку дена направена од Институтот за демократија, Чинам и NDI, во која што убедливо мнозинство од македонските граѓани, дури 42%, ако не се лажам, а како свој најдобар пријател во регионот ја гледаат Србија. Во моментов Србија се разбира црната овца за САД пред Европската унија, поради тоа што не сака да воведе санкции кон Русија. И мислам дека тука треба да се гледа една од причините за овој притисок, дека Македонија или дел од македонското општество преку Србија воспоставува некаква комуникација со Русија и мислам дека тоа сака да се пресече во корен. Но, се разбира, ги немаме одговорите, можеме само да анализираме што е тоа што создава ваков притисок врз дел од македонските политички фактори пред се ВМРО-ДПМН. Добре, добивам информација од другото студио дека треба да завршуваме емисијата. Црната овца и плашењето со лошиот волк се интересни, меѓутоа мислам дека вие со вашето пинг-понгарство со професорот Можиновски малку повеќе зборувавме, ќе му дадам завршни 3 минути и заклучување на емисијата на амбасадорот Боцански. Па, ова за мене е нешто ново, за прв пат од кога настапувам јавно, по втор пат во иста емисија затворам емисијата. Така што благодарам еве за шансата да им одговорам на Влајко и на Горан. Она прво што ќе кажеме околу конзистентноста, ова што го зборувавте, за мене е фрапантно што нели од една страна членството во НАТО толку ја стабилизирало Македонија како држава што веќе нема никакви безбедносни предизвици, од друга страна, па ако не сме ги ставиле бугарите во уставот, ќе има војна, ќе се цепеле албанците и така натаму. Мене тие две тези една со друга не ми одат. Посебно кога ќе бидат изречени не од Горан. Горан разбирам дека иронизира, меѓутоа мене не ми е јасно како е можно представници, да речеме, на македонските политички сили, СДСМ и ДУИ, тоа да го изговараат малтене во ист ден на два различни говори. А истото еве сега го гледаме и од некои представници на меѓународната заедница. Во однос на односите меѓу Македонија и Србија, мене ми се тие односи многу логични и тие не произлегуваат од било какви руски врски, туку од едноставно политиката на претседателот Александар Вучич, кој што сите оние целиот оној лош отров кој што се намножи во односите меѓу Македонија и Србија кон крајот на Југославија и за време на ерата на Милошевиќ ги издренира. И тоа беше кронисано ланската година со признавањето на Македонската православна црква, со што буквално веќе нема ниту едно божје отворено прашање помеѓу Македонија и Србија. Ќе се вратам во однос на прашање кое што беше кажано, мислам дека не е можно да се балансира политиката во Македонија и мислам дека ако некој планира дека, да речеме, со кршење на ВМРО-ДПМН ќе ја скрши Македонија, тоа не е можно. Едноставно сентиментите на луѓето се тука. Во моментов македонците го тестираат ВМРО-ДПМН, го тестираат Христијан Мицкоски како лидер, доколку тој го издржи притисокот, ќе ги добие гласовите. А ако не го издржи притисокот, тогаш нормално е дека ќе најдат некои други начини да ги изразат своите политички ставови и преференции. Тоа ќе иде преку други тела, преку други партии, преку други движења и така натаму. Така што ова цела ситуација е еден голем тест за Христијан Мицкоски, за ВМРО-ДПМН, дали заслужуваат премиерската функција и водењето на македонската држава. Според мене, пак ќе повторам, треба да се издржи и треба потоа да се седне и да се направи еден праведен договор и праведен излез за Македонија.
Добро, благодарам амбасадоре, благодарам на сите што денес учествувавте во Ке оваа беше интересно, дискусија. професор Даскаловски, ке беше интересно Да. да го коментиравме и она што го кажа Чеда Јовановиќ, лидерот на српската ЛДП, во контекст на ова што го кажа Боцевски, но жал немаме време да подсетат, само тој рече дека како надомест за Србија, за давањето на Косово и вете на Македонија, многу важна тема за која што за жал Да. еве денеска нема да разговараме, Само но кратко да кажам, мошне добро ја знаеме политичката кариера на Чеда Јовановиќ, мошне добро знаеме кој ја финансираше неговата политичка кариера, која поддржуваше неговата политичка кариера, кој стоеше за неговата политичка кариера, тоа секако не е српскиот народ, секако не е српското раководство, туку се едни центри на моќ кои што во моментов имаат некои други идеи. што околу имплицира Добро, дека тој точно знаел што зборува, дека имал добри информации од друга страна. Но добро, немаме време сега за Мораме ова. да завршиме, значи јас не можам да го издржам притисокот од другото студио, ја повторно се јавуваат. Завршуваме, благодариме на вас сите, драги гледачи на Експрес МК. Се гледаме во друга прилика. Пријатно.